С участва на фолклорни групи од Полска, Унгарија, Турција, Бугарија, Словенија и Србија, богат фолклор ги очекува кочанци во наредните два дена. Според програмата на манифестацијата Денови на кочанскиот одис, концерти ќе се одржат во неколку места во Кочанск, во селата Бели, Прибачево и Зрновци. Во Зрновци свој настап ќе има градскиот хор од Штип, фолклорниот ансамбл Лјупчо Сантов од Оризари, културно-уметничкото друштво Медвеги од Република Србија и солистката од Турција Чидам Таштан со оркестарот при музичкото училиште Ристо Јуруков. Публиката во Прибачево пак ќе може да ги види фолклорните состави, домашните кочани, Дахот од Турција, Добринище од Бугарија и Бучим од Радовиш. Музичка програма ќе има и на локалитетот кај Дабот во село Бели, а таму свој настап ќе имаат фолклорните состави, кочанските Руен, Мугри, Евергрин Бенд, Јесеница од Словенија, како и фолклорен состав од Унгарија. Сите концерти започнуваат по 19 часот, а организаторот за посетителите ќе обезбеди дегустација на традиционални јадења од Орис, пилав, сутлијаш и лапа.